За десетина дена владата ќе распише конкурс за вработување на повеќе од 1000 лица, среден и висок медицински персонал. Владата веќе превзема чекори, а јас се надевам дека до крајот на оваа година ќе биде објавен конкурс во која што ќе бидат примени на работа некаде над 1000 средно медицински персонал. Тука не подразбирам само медицински сестри, туку и болничари, лаборанти, тие што беа со договор на дело. Здравството се соочува со голема криза, особено со среден медицински персонал. Недостаток на медицински персонал, посебно среден медицински персонал, има секаде. Барем по тоа што ние како министерство бараме секојдневно, секојдневно да речам, секоја недела или секои две недели од нашите директори во внатрешноста на државата, секаде има недостаток. Овие напори, вели Таравари, се да се задржи постоечкиот кадар во здравството, но проблемот со иселувањето останува. 300 специјализанти оваа година веќе ќе примиме на работа, оваа година и 300 идната, 1100 средно медицински персонал, колективен договор, покачување на плати. Ова е што може да направи една влада. Колку и да направиме, сепак, знаете, тоа веќе е како тренд бегање на медицински персонал генерално не од државата, туку од регионот.